с условията, всякаква отговорност останува на нас. И всяка идея, што ќе биде конструктивна, ние ќе ја прифатиме. И затоа прифакаме да ги нападнеме проблемите, а не личностите. Бидејќи страстите се и така премногу разбранети, мислам дека треба да ги сите малку смиредни. Би сакал да тргнам хронолошки од жребката и да споредот на натпреварите во Динава во изминатиот циклус. И мислам дека сите треба да се сложиме дека имаме тешка група. И распоредот на крајот можеше да биде доста поинаков на табелата. Анализирајќи ги надпреварите, треба да мислам дека е реално да кажеме дека освен надпреварот со Србија, македонска администрација не одигра лош надпревар, каде што беше индиспланирана. Неколку надпревари несрекно загубивме, двата надпревари со Хрватска, двата надпревари надпреварот со Шкотска, во гости и надпреварот дома со Шкотска, мислам дека изгубивме доста бодови тука, но кога тоа често пати се повторува, мислам дека сме должни да ги анализираме малку подлабоко причините, бидејќи не може секогаш да играме добро, да немаме среќа. Затоа мислам дека отфрлихме во одлучувачките моменти кога требаше да се игра на резултат. А од друга страна, големината на репрезентациите кои беа наша, во нашата група беше во тоа да може да освојат или да способни да освојат бодови тогаш кога играат слабо. Тоа на крајот искуството и нивната зрелост да играат на резултат, мислам дека ги доведе во предност пред нас на крајот од целиот квалификациски циклус. Поучени од ова, мислам дека треба многу да работим на победничкиот менталитет, вербата во успех и способноста да одговориме на големите очекувања на јавноста и она е... Нема нула, кола и нема гол. Нема гол, Милошевски брани. Јунак... Донија, што го изгубивме него и као човек, и као голман. Му бех 4 години тренер у репрезентацијата. Такво дете не се раѓа. И многу ми е жал за него, што нема да го гледаме на овај стадион тука. Изгуби многу Македонија. Беше директор на репрезентацијата и многу жално е што така човек погине. Со вистински... Се шокирав денес кога добив веста за смртта на Петар Милошевски. Се
Работеше за еден пред се голем хуманитарец, добар човек, одличен голман, кој остави огромна трага во македонскиот фудбал. И искрено сакам да ја упатам мојот соучест со неговата фамилија, неговите најблиски пријателите. И така, немам едноставно зборови, шокиран сум. Се надевам дека ќе биде испратен со сите почести. Заедно бевте во националниот тим, па навистина голман да се биде во репрезентацијата и во еден фудбалски тим, значи да се биде и лидер. Па токму така. Тој беше едноставно легенда. Еден од нашите најдобри голмани во историјата. Секогаш знаеше да бодри. Пред се, како што кажав, пред тоа беше хуман, добар човек и тоа е најмногу што боли. Нека му е лесна земја. Нека почива мир. Ајде, Сеќо. Сега на секој. Може? Да. Иде. Петар Милошевски беше дел од македонскиот фудбал, меѓутоа и дел од фудбалскиот Вардар, каде што исто така и Саше Илич имаше афирмација. Можеме да кажеме дека обајцата беа на иста позиција, голманска позиција. Ве затече сигурно оваа трагедија, погибијата на вашиот голем пријател Петар Милошевски. Шокиран сум пред се. Се работеше за еден голем професионалец, за другар, за добар татко. Ме шокира, стварно, немам зборови што да кажам. Како викаат, нека почива во мир, сочувство до фамилијата, до другарите, така како викаат, ангелу почива во мир. Фудбалскиот клуб Вардар, неговите навивачи, неговите суиграчи и вие како дел од клубот, вечно ќе се сеќаваме на Петар Милошевски. Све најдобро, значи, ќе ни остане во вечните, ќе го памтиме како пред се, како пример за све. Значи, да почива во мир, да му е лесна земја и цел живот ќе ги спомнуваме по добрите дела. Луѓето што правеле добро во живота, тој беше едно од тие.